Месечно по 4 сестри заминуваат од секоја клиника, а многу ретко доаѓаат по една или две нови сестри на одредени одели, објаснуваат од Националното здружение на медицински сестри и акушерки. Тања Трајковска од клиниката за гинекологија и акушерство од оделот за интензивна нега на предвремено родени бебиња, вели дека млад кадар се има помалку, а најпоразително е кога сестра заминува од одел за интензивно лекување. Една сестра или акушерка која што има 4-5 години искуство на интензивна нега, работи со најмали прематурци од 500-600 грама, е навистина поразувачки. Се помалку и помалку нема на работните места, стара е работната сила. Ако кажам дека јас сум веќе од помладите, а сум веќе 50 години, 32 години на гинекологија, тогаш можете да замислите со каква бројка се соочуваме. Во Скопје денеска се одржува 10-та регионална конференција на медицински сестри и акушерки. Според нив, ако продолжи ова темпо на одлив, бившите југословенски републики за помалку од 10 години ќе немаат стручен кадар за работа, но и за едукација на нов кадар. Прво на место и уважавање. На петто место е лични доходек. Сви мисле да е лични доходек, а ние. Ние. Значи, мора да буде едно уважавање професије. Јер една професија, било која, е таква професија која може да, да буде призната, да буде уважена, а морамо признати да е сестра та која е уз пациента 24 сата на сваком нивоу. Оно што нам е лоше е то како да них имамо, како да их задржимо, како да их у том занимању, да оне у томе остају, јер е у господарству, у туризму услови пуно боли него у здравству, јер ви сви знаете да медицинска сестра ради 24 часа сваки дан, субота, неделја, празници, и то вам данас младим людима паре више нисо толико битне него онај free time, оно слободно време. Оне што беше упатено како порака е дека во долгата пандемија медицинските сестри беа 24 часа со пациентите и беа на првата линија.